Околу 200 семејства од штипската населба Железничка веќе се приклучени на канализациониот систем, кој за кратко време ќе биде пуштен во функција. Бетонските поклопци се факт повеќе дека деценискиот проблем на жителите од оваа населба конечно се реши. Немаме зборови, ова е после 21, 22 век нешто идеално. Приклучени смо, приклучени смо, се е приклучено, само казаа да не пуштамо вода, пошто још овде надоле још не е завршено. Вика не е завршено, вика и затоа ја. И сите. Добро е, добро е. Добро е. Па овоа го чекамо колку години. Ово е супер. Не години, но децении се чекало за решавање на еден од клучните комунални проблеми во оваа населба. Сега сѐ е поинаку, само се чека на стартување на системот. Ново е, јас сум веќе тука 27, 28 години. Сега е веќе наместено, само јас уште треба да се приклучам со мојот дел. Изградбата на канализациониот систем во Железничка е еден од капиталните проекти на општинските власти. На системот, според планираното, ќе се приклучат без малку сите од овој дел на населбата, односно познатата така наречена Горна Железничка.